Светскиот ден на ромите со повеќе свечености беше одбележан и во Кичево. Во организација на Здружението за развој и интеграција на млади Роми и Ромки „Преродба”, вчера пред зградата на Општина Кичево, ромите ја афирмираа потребата од поголема поддршка, потенцирајќи го значењето на културните вредности и специфики на ромската заедница. По овој повод, Општина Кичево по втор пат символично го подигна знамето на ромската етничка заедница на еден од јарболите, искажувајќи ја на тој начин почитта кон оваа заедница која во Кичево брои над 2000 жители. По втор пат го креваме символот на ромското знаме пред Општина Кичево, на јарболите на Општина Кичево. Благодарност до градоначалникот и до кабинетот на неговите членови. Тоа е еден знак на соживот, почитување на човековите ромски права. Свеченоста продолжи со ромска поетска вечер, каде беше промовиран и афирмиран пишаниот збор, ромската култура, фолклор и носија, а учество зедоа истакнати поети и писатели од Кичево и Македонски Брод. На оваа вечерашна средба ја промовираме ромската култура, носија, историјата на ромите кроз фотографии и фолклорното друштво Бијан Дипе. На крајот ќе имаме и еден мал коктејл, каде што ќе ги удостоиме нашите гости. Последниот период, ромите од Кичево се застапени во речиси сите државни и локални институции, а во актуелниот Совет на општината се застапени со еден советник од ромската етничка заедница.